Како што веќе напомнав, значи Гусенат кој што го поканивме, така тоа има своја интересна приказна. Го врзавме некако токму со овие избори на МИС, некако во последно време има среќа организаторите да тој се појави. Всушност бидејќи не живее стандардно во Македонија, туку некои добри 45 години живее во Австралија. Станува збор за Христо Димовски, кој што инаку по професија новинар, меѓутоа има свој успешен бизнес кој што апсолутно во овој случај мислам дека е носечка сила за еден квалитетен и добар живот и нормално за да бидете финансирана овие избори. Добре ме дојдовте. Добро ме најде, благодарам. Се пожалите дека кога ќе дојдете во Македонија некако многу се заморувате, што најмногу се заморувате овде. Оце, отрушање. Да. Потрошање финансии, овде оно што е заработенето, овде го трошите, го инвестирате или... Па, тоа е во позитивна смисла, мора да ја помогнеме татковината, нели е така? Па, зафатен сум со разноразни работи, бизнеси, а и современо е ова плюс, сега што го потенциравте на вашата цената телевизија, с убавиците и така, многу малце останува време, парите се за трошење, се работа, се трошат и пак така. Добро, ајде тогаш да почнеме токму од овие избори за убавина, па потоа малку ќе се навратиме на вашата животна приказна. Значи, факт е дека вие сте успеале во животот, бидејќи од најмала возраст живеете во Австралија, таму претпоставувам дека добро ви одеше кога веќе овде инвестирате. И судно, како се наоѓате во една ваква приказна поврзана со убавината? Дали имате некакви привилегии кога се убавите жени во прашање? Паѓате на убавина едноставно или нешто трето? Како на квиз? АБЦ. Видите, вака, јас се ве трета година веќе каде што доаѓам поред овде дома, во татковината, и секој пат останувам по 6 месеци, сум барал партнер да биде со мене, да изградиме фабрика за моите бизнеси. Во меѓувреме, познавајќи се со мои колеги од поранешната Македонска радио телевизија, од тоа друштво, и од другите, значи, телевизијски куќи, новинарски куќи, новинарски, мислам, куќи. Ми предложили луѓето да бидам нови жири комисии, пошто сум учествувал, па јас бев едно време манекен, бев, значи, топ манекен, да ви кажам искрено. Отворете го мој од Фейсбук и видите, сега малце сум пол. И, значи, бе така, несебично ги поддржувам, вакви слични манифестации, затоа што јас сегде се потенцирал дека стварно нашата држава е расадник на убавици. Македонките се убави жени во свето без никаков преслан, без никакви, значи, поплаки од било која друга држава. Ајде малку околу оние привилегии за кон жените, ева. Дали имате некаква привилегија кога се жените во прашање со оно што вие го работите? Дали имате допир с убавиците? Или само сте во жири? Јас сум само во жири комисија, единствениот допир со оние го имам преку телефони кои ќе седниме да кацнеме нешто на брзина вака. Убавото друштво, ве знаете. Да, убавото друштво, ќе вика све што е лепо и Богу е драго. По-добро така, с убавини го са, да не кажам, ружни. Жири да седите во друштво. Па не ли србите брак? Нема такви личности, има може би нешто друго што ги краси. Па секако, убавината е пролазна, карактерот си останува. Девојките што ги имам запознано во изминатите овие три години во Република Македонија, навистина се фантастични. Во секој еден поглед, сите работа заедно, друштвени се, без разлика што годините мои се дупло им нешто повеќе од неми. Дружелюбиви се, добро слушаат. Тие се како трите мускетари, сите за еден ден за сите. Што најмногу ве фасцинира кај жената? Што најпрво забележувате кога ќе видите нож? Кај мене најповеќе ме фасцинира кај жената да биде барем по можност да е 1,75 м. Како тоа одзак ќе го измерите се, ако од око? Па се гледа од око, прво јас сум негде 1,70 м и се гледам наштикли ваму таму, значи прилика се знае. 90-60-90. Па, без штикли, што со штикли? Па, препорачувам без штикли, затоа што... Боса. Да. Сепак, жената е нешто што машкото не може да биде. Жената е со на хело, што го викаме светиците, што го имат на главата. Жената е мистериозна. Не, молам, нев да нема реакција овде. Готови сте. Почна да реагираат. Нема светици, а?
Шо сакате да кажете? Жената за мене е стварно нешто што мора да се негува како некој цвеќе. Ако го негуваш, тоа ќе расте, ќе цвета, ако не ќе се исуши и така. Вие сте сами ли имате жена во вашиот цик? Еми... Ама тешко е ова прашање, знам. Не, сум имал жена, расставен сум, поради бизнис причини, а не некои други недостатоци. Значи, тоа го кажувам онака искрено. Тоа... Добра, кога човек се занимава и е успешен, треба да има некој што го следи во живота, така? Па, веројатно има и некој што и мене ме следи. Се надевам дека не погрешил. Само дали од Македонија и друго не прашам. Да, тоа е од Македонија и... И од Битола? Не мора да од Битола, иако сум од Битола, за мене не представува од каде и да е важно да е добра по карактер, да однослива, значи да е со времето. Да е современа, модерна и да има разбирање. Па и современа и модерна, да има разбирање. Джабе ти е... Димитар за Дунда спет? Па... За пропорциите не прашувам. Па кај вас не се знае, денес се плави, утре се црни, секој ден се менувате, не знам. Во секој случај... Шо викате, волко влакното го минува паметоне. Секако и карактерот многу тешка некои жени, посебно ако се шкурпи во хороскоп. Па вие жените сте многу мистериозни существа и така да... Јас не би се фатил во некој расправија со жена. Затоа што... За тоа треба јака концентрација, да ви кажам. Бо? И за тоа треба јака концентрација. Сите факти за ги проследите која ќе ви ги кажа жената, онака како во од топ испукано. Се зависи. Некој пат и кјорфишек може да направи штета. Добра, ајде за такви ситуации малку ќе зборуваме за оние по-конкретните работи. Значи, вие бевте спонзор на два избори за убавина и на оние што се случуваше во Скопје, значи мис на Македонија, и сега во Битол. Да. Што ви прави стрекен во оваа цела приказна? Ветувавте и станови, бидејќи таква е вашата професија, значи градежништво. Да. Така, значи во што е она сатисфакција ваша кога се овие избори во прашање и дали и понатаму ќе ги поддржуваат? Добро ли беа организирани? Морам да бидам реален, сепак ние сме македонци, сите работиме. Може инсертите да одат? Сите ние работиме за една иста мисла. Како што реков, сепак сме македонци, нема тука љутачка ако се даде критика. Али како што не дал. Добро е тоа. Па за добро, обично нас, Господе благословил, барли сме за критики, повеќе критики даваме отколку позитивни. Тоа фалиме, добро, тоа ни е малку во народот. Тоа е народно творешо, без сомневање. Што се однесува до вашето прашање, на вистина морам да кажам дека организаторот... Ова од Скопје, од мис на Македонија? Па да. Може да зборуваме. Добро. Тоа не ме буни мене уопште. Јас сум како на good fairy mother, да ги благословам или како на лошата вештерка да ги осрамам. Добро, тоа значи дека имате критериум, така? Па јас и новинар сум, 30 годишен новинар, така да имам свој критериум и ми се чини доволно сум школован да дадам на таква оценка, барем и на овие избори на мис. Можам слободно да ви кажам дека не беа многу бог знае какви избори и затоа што немаше баш и бог знае какви припреми, организаторски припреми, тоа се како резултат на слабата организираност поради финансиските, значи тегоби тука. Носителот на лиценцата е, да речеме, госпогица Лидија Велковска. Веројатно тоа е некоја тигрица која веќе со години се, значи се сама бори се бори со се. Таа ситуација, да. Па можда сама се бори сега. Еве сега со вас, со ваша помош. Јас помагам таму каде што има смисла, каде што има потреба. Јас не помагам каде што мислам дека моите пари ќе немаат ефект. Јас. Но што го гледаме и не е така застрашувачки, барам што се однесува до Македонија, одличен простор. Мене ми интересира колку девојките беа според вас добро пријавени и всушност дали тука се зборуваше се и се, што имаше баш многу различни критики, од девојки со многу целулит до не знам што. Значи според вас?
Поред мене, девојките сами се се припремаја. Не беа доволно припремени, нема кој да ги припреми. За една ваква важна манифестација, значи за избор на Мисла Македонија, која ќе не презентира на меѓународен, значи такмичарски, значи... Да, на Мисла Свито треба да не представува. Не беа доволно припремени, имаше и место за критики, меѓутоа... Победничката ли се допадна? Победничката ми се допадна затоа што ми се чини дека таа беше и најповеќе фаворизирана кај останатите. Таа доби 8 десетки, од можните значи 13, што не е за подценување, и таа отскокна за 30 цели поени од првопласираната и околу 40 од втората. Нема време да ги избрам гласовите на брзина, затоа што не беше организирано да ми се даде време на интермецо да настапи некои со музики, па беше на мало трчкање и така на тоа. Меѓутоа, победничката победи онака фер, нови фер избори. Тоа е многу битно. Од времето кога вие бивте манекен, колку дозволувавте вас да ве критикуваат? Јас не дозволував да ме критикуваат затоа што секој пат бев спремен. Како се подготувавте на кој начин? Па се подготував затоа што ние бевме во Морисова студио се вика и ние бевме професионално, под контрола редовно. Мене ме жал што не сам слика со мене, да ме видите стварно, значи стварно бев топ. Е, требаше. Јас борам од Дилба да видам во тоа. Па отворете го мој Facebook, kristobalkan.com, yahoo.com, ќе ме видите и тоа ш... Одлично. Ти сакала малку да зборуваме за вашиот живот и како ја градавте кариерата и веќе да бидете успешен бизнесмен во Австралија. Дали е тоа тешко? Како таму да се издвоите од другите и да создадете капитал и успешност? Капиталот не се ствара преку ноќ. Ми одзеде доста време, долги години и со помош на мои некои пријатели, не македонци, од друга националност. Сето тоа се стварало преку изградба во други места. Сум се мачал чесен збор многу тешко за ова што го имам денеска. И како што реков, нема да си дозволам со моја пот некој да си мија рацете. Али спремен сум да давам, да помагам се и дека за што треба. Не ве разбрав точно, што сакате да кажете со тоа? Кој некој? Па, ево, например, има луѓе се јавуваат, знаат дека сум со добра душа, со добро срце, па да им помагам за оваа зона. Јас, например, сегни сака да помагам и за ови изминати три години сум помагам и пак ја помагам. Тоа е во мојата душа, значи да помагам јас. Сум конструктивен, а не деструктивен. Затоа реков, јас би ги давал моите средства само таму каде што има смисла, каде што има значение, значи мојата пара. Така. Па и овие избори. Да. А за изборите пробам пари конкретно затоа што тие се многу важни за нашата држава, за афирмација на нас, македонците ни светот, таму каде што политиката не стига, убавината ќе победи и ќе не представи. Колку баба, значи, да се каже, еве, например, со новата, значи, мис Весна Јакимовска, comes from Republic of Macedonia и 4 билиони луѓе, нели? Тоа е големо значение. Ние, ако земеме во обзир дека трошиме милиони за афирмација на Република Македонија, зашто ова критика се ќе упатам директно до Министерството за култура, зашто Министерката за култура не испратила никаква покана, ниту досега, ниту отсега, не испратила до Весна, например, да ја покани, да ја праша дали нешто и треба. Сепак ја представува Македонија, не Лидија Велковска. Така, така. Најчесто ви кажавме дека финансирате во оние избори за убавина. Во што најмногу инвестирате кога сте вие самите во прашање? На што најмногу трошите пари за себе си? Например, на добра кола или на нешто друго? Па, јас трошам, јас реков, таму каде што имам интерес. Каде што немам интерес, јас не трошам. И кога сте вие лично во прашање? И кога сам јас лично во прашање, затоа што, како што реков, јас имам моја стратегија. Не значи тоа дека јас имам толку или онолку и ќе се расфрлам. Не сум таков тип на карактер. Секој пат, како што реков, и кога се работи лично за мене, јас пазам